Општина Прилеп по четврти пат организира општинско општествено корисна работа во четири наши институции од нашиот град, и тоа заедно со економска и финансиска поддршка од UNDP, Агенцијата за вработување и Министерството за труд и социјална политика. И тоа во четири наши организации има вработено привремено за последните 6 месеци 15 вработени, од кои што се седум во детските градинки во Прилеп, пет во Домот за стари лица „Киро Крстевски Платник“, две вработени психолози се во Зуница, во ова место каде што сме сега присутни, и едно лице е вработено во Основното училиште „Добро Ивановски“. Ова се надевам дека ќе продолжи и понатаму, и повторно да продолжи овој процес со UNDP. Се надевам дека ќе најдеме заеднички јазик со вработените, да го продолжиме оваа нивна работа, за да нема прекин во континуитетот на нивната работа. Ние сме многу задоволни од течението на проектот, значи стекнавме некои практични знаења кои што понатаму ќе ни помогнат во процесот на вработување. Исто така се надеваме дека ќе продолжи овој проект, бидејќи мислиме дека многу помогнавме во текот на, значи, оспособувањето на децата, работевме индивидуално и групно со децата. Дневниот центар го посетуваа кога ние започнавме 18 деца, меѓутоа бројката се зголеми, сега се 20 штитеници. Задоволство е да ги оценуваме резултатите на општествено корисната работа која овде во оваа наша установа со двајца психолози во период од 6 месеци споделувавме искуствени знаења кои понатаки и ним и нас ќе ни користат во текот на својата работа. Нормално, бескрајно благодарни на политиките на локалната самоуправа, која ни го овозможи ова, заедно со Министерството за труд и социјална политика, UNDP, како и Агенцијата за вработување, и се надевам дека и во наредниот период истата оваа работа ќе се повтори на ваков и можеби подобар начин.